Одморалиштето на МВР на Пониква повторно ќе биде ставено во функција за рехабилитација на повредените од пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. Дел од повредените покренале иницијатива за уште еден повеќедневен третман со стручен лекарски тим, но и заради чистиот воздух, неопходен за подобрување на респираторниот тракт. Повеќето од нив се вратија на секојдневните обврски, на работните места, факултетите и средните училишта. Имаат веќе обврски некакви, и тоа ако би го организирале, би го организирале како еден нов тип на летен распуст да им дојде, заради тоа што, нели, ипак е планина и добро делува, нели, за белите дробови и во однос на социолошкиот и психолошкиот аспект, бидејќи тоа и останува препораката дека треба да бидат заштитени од сонце, останува во следните две години. Континуираната стручна поддршка им овозможи повторно да се вратат на професиите со кои се занимавале или се едуцирале пред трагичниот настан. Кај музичарите сме имале повторно да ги вратиме да свират на инструменти, кај студентите на медицина, значи да им организиравме со колегите од пластична хирургија, значи за да видат дека повторно им функционираат, значи прстињата, дека добро се снаоѓаат, дека ќе бидат добри лекари во иднина. Минатото лето на Пониква беа организирани групни терапии за над 150 пациенти во четири смени по две недели, кои беа под секојдневен надзор на физиотерапевти, психолози и лекари специјалисти од Клиниката за пластична хирургија во Скопје. За Сител, Трајан Ристовски.